Речи си е готов. Експресниот пат од Велес до Штип со 4 ленти. Минатиот месец започна изградбата на експресниот пат помеѓу Кочани и Штип, исто така со 4 ленти. Стариот пат помеѓу Штип и Кочани останува, а оваа комплетно нова траса од 26 километри треба да заврши за година до година и половина. Во тек на градба и патот од Градско до Прилеп исто така со 4 ленти, изјави председателот на ВМРО ДПМН Никола Груевски при увид на реализацијата на проекти во Македонска Каменица. Груевски најави дека за еден месец ќе почне изградбата на експресните патишта Штип Радовиш и Ранковце Крива Паланка. Следниот месец треба да започне градбата на експресните патишта, експресниот пат од Штип кон Радовиш, исто така 4 ленти, и од Ранковце до Крива Паланка, практично патот кон Бугарија. Затоа што до Ранковце патот е одличен, но од Ранковце до Крива Паланка е тесен, мал, стар и не е со соодветни стандарди, така што од прилика за околу месец дена треба да започне градбата на патот кон Бугарија, односно патот помеѓу Ранковце и Крива Паланка, исто така 4 ленти. И сите овие експресни патишта што се градат, внимавано е да ги имаат стандардите на автопати, затоа што се градат комплетно нови. Освен патот тип Велес, кој што е проширување, останатите се, практично се трудиме да бидат се нови траси и се трудиме да бидат согласно стандарди на автопат, освен што немаат 6, туку имаат 4 ленти. Но во некој догледно време, доколку има потреба и доволен број возила да се прошират со 6 ленти, само ќе биде потребно проширување, а веќе стандардите за кривини, стандардите за главнатини или нагорници се согласно стандардите за автопати. Така што станува збор за една обемна програма која што предвидува изградба на 130 километри експресни патишта во вредност од околу 200 милиони евра, кои што веќе се во тек, освен за два кои што почнуваат да се градат следниот месец, за кои што средствата од меѓународните финансиски институции се обезбедени, тендерите се во самиот финиш, заедно со тие меѓународни банки, во самиот финиш на затворање и на избор на изведувачи, и од прилика за еден месец од сега или до крајот на следниот месец треба да започне градбата на терен. Покрај експресните, како што потенцираше Груевски, се реновираат или се градат 26 регионални патишта низ целата држава. Кај поголемиот дел се врши обнова, кај дел со вадење асфалт, гребење и поставување комплетно нов, со одредени проширувања на некои места, поставување странични специјални работи за собирање вода. Една сериозна градежна експанзија во делот на патишта, особено во делот на експресни и на регионални патишта. Тоа е наше ветување пред граѓаните и ние до последен момент, додека имаме можност и шанса, ќе направиме се што е во наша мог да ги исполниме нашите ветувања. На новинарско прашање за најавите на лидерот на СДСМ Зоран Заев за инвестиции во нови патишта во должина од 500 километри, Груевски одговори. Заев е добро познат по ветувања кои што не ги остварува. И мислам дека ова ветување кое што е кажано за 500 километри автопат ќе биде уште една голема лага од типот на она ветување кое што своевремено го кажа дека ќе има по еден вработен од секое семејство. Имено 500 километри автопат во Македонија е вака да визуализирам, да граѓаните отприлика свата што вету Заев, е како да се изгради комплетно нов автопат, како да не постои сега автопат, значи комплетно нов автопат од Кавадарци преку Велес, Скопје до Белград. Замислете дека тој автопат не постои и сега една таква траса Кавадарци, Велес, Скопје, Белград да се изгради комплетно нов автопат. Тоа е ветувањето на Заев, да имаат представа граѓаните, и ако тој изгради 10% од тоа, треба да бидеме среќни и задоволни, но мислам дека ова ќе биде уште едно огромна лага, како она што беше за вработување од секое семејство.